Јерген Клоп се враќа дома на Сигнал и Дуна Парк пред 80.000 негови поранешни поддржувачи. Никој не се сомнева дека германскиот стратег ќе добие топло добредојде од домашните фанови кога Борусија Дортмунд ќе го пречека Ливерпул во рамки на првиот четвртфинален надпревар во Лигата на Европа, бидејќи овој тим го однесе до две шампионски титули во Бундеслигата и финале во Лигата на шампионите во 2013 година. Актуелниот тренер на милионерите Томас Тухел го наследи Клоп ова лето, исто како што го наследи и пред 5 години во екипата на Майнц. Двајцата тренери имаат слична фудбалска филозофија, нападот им е приоритет, па затоа можеме да очекуваме возбудлив и неизвестен двомеч со многу голови. Се освен топло добре дојде за Клоп би било големо изненадување. Тој го заслужува тоа, тој заврши одлична работа во овој клуб. Јирген е тренер кој е многу, многу компетитивен, еден од најкомпетитивните кои ги знам. Ова е специјален надпревар за него исто така. Ливерпул е многу посилен изминативе неколку недели, тоа секако е во благодарение на влијанието на Јирген. Тие се тежок тим, се бранат многу високо и поседуваат играчи со огромен индивидуален квалитет. Особено тие напред. Навистина сме возбудени за овој надпревар, но знаеме дека ни е потребна уште една топ игра. Дортмунд игра кул фудбал, храбро оди напред и агресивно, па тоа значи дека нема да биде лесно, но ние сме добро подготвени. Ако беше лесно да ги победиме, еден или два тима ќе го откриеа тоа. Имавме среќа што дојдовме тука малку порано и има време да се видам со некои стари пријатели. Утре ќе биде поинаку, тоа е надпревар. Дојдовме фокусирани само на тоа. Борусија Дортмунд е фаворит во ова надпреварување и мислам дека сите се согласуваат со тоа. Ова е фудбал, многу работи можат да се случат. Ние мораме да одиграме на вистина топ фудбал. Ако бидеме најдобри што можеме, тогаш надпреварот ќе биде неизвесен, а ние токму тоа го сакаме. Овие два тима досега имаат одиграно три меѓусебни средби во надпреварувањата организирани од УЕФА. Најпрво во финалето на Купот на победниците на куповите во 1966 година, Борусија Дортмунд славеше со 2-1 во продолженијата против Ливерпул. Во Лигата на шампиони во групната фаза играа во сезоната 2000-2001, кога нивната прва средба во Дортмунд заврши без голови, додека на Енфилд црвените победија со 2-0. Борусија Дортмунд има позитивен скор против англиски тимови во европските купови. На 21 надпревар досега има 11 победи, 4 ремија и 6 порази. Сезонава веќе елиминираше еден англиски тим во Лигата на Европа, Тотенхем, и тоа со победи на двата надпревари. Томас Тухел за надпреварот против Ливерпул нема да може да смета на дефанзивецот Невен Субатич, додека неизвесен за настап е Илкај Гундоган. На спротивната страна, Јирген Клоп има многу повеќе проблеми со повредените, бидејќи ги нема на располагање Кристијан Бентеке, Джо Гомес, Дени Инкс, Лукас Лейва и бразилецот Фирмино, додека неизвесен за настап е стоперот Мартин Шкртел. Интересно се очекува да биде и на дуелот помеѓу ривалите од шпанската примера, Атлетик Билбао и освојувачот на Лигата на Европа, Севиља. Брага го пречекува Шахтер Донецк, додека Вилјареал игра со Спарта Прага.